Той доаѓа. Добро. Тој доаѓа. И што? Јас во моментот имам 800 динари у джеб. Дали ќе имам 1000? Многу просто прашање. Значи, да се разбереме. Никој никому, ако сме веќе кај тој етнотриумфалистички и етноцентристички модел на размислување, никој никому не пречи во оваа држава да биде тоа што е. Јас сум албанец кој е во македонска емисија, кај домакин македонец, зборувам на македонски, што не ме прави помалку албанец. Ако ние по некој сосема можен, не дај Боже, момент, сгаснеме или ја ставиме ад акта приказната за евроинтеграциите, ќе мора повторно да се вратиме во себе си, околу себе си и на нашиот простор. Со што ќе се бавиме? Политичарите кои етноцентристички функционираат, ќе треба да заострат реториката и на двете страни. Не ти го ВМРО цело време. Сечеме вени, Македонија вечна, името него даваме. Бе, кој те прашува, бе? Ало, бе, дечко, бе. А бе, 21 век е. Али ако во 21 век, ја не може да сикам Петко, ја сикам Агим. Јам шчиптар. Албанец сум. На албански превод. Значи, никој не ме спречува да видам албанец. Меѓутоа, ако не ме бидуе за премиер, ако не ме бидуе за водител на емисија, кој ќе ти ја? Дај пушти некој друг, пушти некој помал, пушти некој... Банту Црнец стаи, дај нека води некоја забавна емисија.